Практична настава, нови знаења за Шпанија и нивната култура и можност за преземање искуство од нивниот здравствен систем. Ова се дел од остварените резултати од Еразмус проектот Чикор по Чикор, кој го реализираа учениците од средното општинско училиште Јане Сандански од Штип. Се стекнавме со нови знаења и нови вештини во однос на работа со пациенти со најразлични заболувања, како што се хемиплеги, параплеги, работа со неподвижни пациенти, бидејќи ние бевме ученици кои бевме во ментална установа, работевме со пациенти со ментална попреченост, кои со така има некој има и траен инвалидитет, како што има пациенти со мозочни удари, со краш синдроми и сето тоа значи ни таму како нели како практиканти видовме работи кои што денес сме ги виделе, односно понапредното здравство. Освен главната цел на проектот, нели да се стекнеме со нови знаења во нашата сфера, запознавме нова култура, посетивме и други градови, имавме две еднодневни екскурзии во Кордоба и Малага. Можем да кажеме дека едно предобро искуство. Од моја лично искуство може да кажам дека научив многу повеќе за мојата струка, исто така можев да осетам повеќе од шпанската култура, како и да зборувам дел шпанскиот јазик. По завршувањето на проектот, учесниците ги пренесоа знаењата и во нивното матично училиште. Според професорот Стојан Чилиевски, ова искуство е особено важно за учениците од ова училиште, бидејќи нивните знаења и искуства можеа да ги применат кај пациенти, рамо до рамо со вработените од болниците. Проведена е дисеминација во нашето училиште, каде што учениците имаа можност преку проекти да презентираат и да го покажат наученото во болниците, да покажат еден поразличен начин на лекување кај пациентите, поразличен пристап на лекување, користејќи нови методи, нови технологии кај пациенти со различни заболувања и состојби. Проектот се реализираше во периодот од 26 февруари до 19 март во Севиља, Шпанија, каде заминаа 24 ученици од профилите медицинска сестра и физиотерапевтски техничар и 4 наставници од Штипското медицинско училиште.